Супервештачењето за несреќата кај Ласкарци, кој кривичниот суд го нарача пред повеќе од една година, конечно влезе во судница, но ги искара обвинителот и адвокатите. Рочиштето започна во напната атмосфера која преминуваше во расправи, откако обвинителот Дарко Јакимовски ја доведе во прашање стручноста и компетентноста на вештаците од Бирото за судски вештачења. Незадоволни беа и семејствата на загинатите во автобуската несреќа, според кој ова вештачење било пристрасно и со заклучок дека вина има само кај возачот на автобусот. Во заклучокот стои дека никој нема вина освен возачот е виновен, значи тоа покажува дека сите други пет обвинети нема ништо вина во оваа постапка. Иако претходно во изминатите повеќе од 150 судски рочишта со милион страници доказен материјал покажуваше дека тука има вина. Пред се на одговорниот и собственикот Дурмиш Белули не може да се избегне тоа врска дека неговата компанија уби 16 невини животи. За делот од браната пак вештаците се кредибилни. Адвокатот Сашко Дуковски смета дека обвинителот Јакимовски треба подеднакво да ги гледа и доказите што се во корист на обвинението, но и оние што се на штета на обвинетите. Заклучокот во двете вештачиња е дека се работи исклучиво и само за субјективен фактор, односно субјективна грешка, човечки фактор, а во конкретниот случај станува збор за возачот. Секакво друго инволвирање на други лица кои што се обвинети за иста правна квалификација е правен нонсенс. Судењето за несреќата кај Ласкарци, која се случи во февруари 2019-тата, во која загинаа 16 лица и над 30 беа тешко повредени, поради подолг прекин започна од почеток, но и продолжи со увид во супервештачењето, на што се согласија странките. Обвинети се 6 лица, меѓу кои собственикот на Дурмотурс, возачот на автобусот, одговорниот за транспорт во фирмата, кои се товарат за сторени тешки дела против безбедноста на луѓето и имотот во сообраќајот, додека тројцата вработени во станицата за технички преглед се товарат за соучество во истото дело.